Штанд во Трговскиот центар беше поставен за помош на Методи Митев од Кучани. Граѓаните на Кучани даруваа и ја покажаа својата хуманост. Освен мечиња и украси кои што се продаваа по симболична цена, на продажба беа и карти за концертот по патеките на Тоше, што годинава ќе се одржи за помош на Митев. Сакам да дадам еден апел дека на 25.1.2016 година во 20 часот ќе има хуманитарен концерт. Концертот ќе гласи по патеките на Тоше, т.е. ќе биде наменет во чест на мене, така да ќе ги замолам сите граѓани на град Кочани, газди и фирми да можат што помасовно да ги купат картите и да присуствуваат на хуманитарниот концерт, за да можам да ги соберам парите, да идам на операција у Кина и да можам повторно да застанам на ноги. Благодарам унапред. Инаку, Тоши Илиев од Кочани ваков концерт организира четврта година поред и преку него им помага на луѓето на кои им е потребна помош. Предходните три концерти беа наменети за помош на Данијел Митков, семејството Димитрови од село Бели и за детето Петер од Кочани. На концертот ќе настапат познати музички имиња од Кочани и македонската естрада.